Криптоиндустријата внимателно ги следи најавените регулаторни промени за 2026 година, бидејќи дел од политиките започнати во 2025 се очекува да продолжат да се развиваат и во наредниот период. Една од главните теми е регулирањето на пазарната структура за дигитални средства. Во Претставничкиот дом веќе беше усвоена верзија на законот Digital Asset Market Clarity Act, додека Сенатот сѐ уште подготвува своја верзија, по што би следело гласање за конечни правила. Паралелно со тоа, законот Genius Act, кој е поврзан со стеблкоини, веќе е потпишан и треба да добие практична примена откако регулаторите ќе ги објават правилата за негово спроведување, што се очекува да биде во 2026 година. На државно ниво, поединечни сојузни држави веќе превземаат чекори, како на пример Тексас, кој донесе закон што дозволува фондови да држат биткоин, а слични иницијативи може да се појават и во други држави. Сите овие законски регулаторни процеси покажуваат дека 2026 година може да има значајна улога во начинот на кој ќе се уреди и функционира криптопазарот.